И погодете што? Уште во првиот бран на напади, Хутите го затворија Баб ел Мендеб за сите израелски бродови. Ако продолжи оваа војна, ова нормално ќе следи и за сите сојузнички земји на Израел и на Америка, што значи цела Европа, Австралија, Канада, Јапонија и така натаму. Тоа значи дека не само што веќе е затворен Хормуз, ефективно веќе 103 дена, доколку ескалацијата продолжи, а орангутанус педофилус веќе најави дека ќе го бомбардира вечер Иран, погодете што? Сега Хутите ќе го затворат и Баб ел Мендеб. За оние кои што не знаат, тоа е овој дел овде, каде што сега имаме ситуација во која што не само Хормуз, туку и Баб ел Мендеб, каде што поминуваат 25% од танкерите со контејнери во целиот свет поминуваат токму низ овој тесец, поминува околу 12 до 13% од вкупната количина на нафта во светот и ред други транспортни дејности. Доколку Хутите одлучат да го затворат и овој тесец, дали сте вие свесни каде економијава ќе се движи, во кој правец ќе се движи?